Тоа е заштита на растенијата и растителните материјали. Би сакал само накратко да потенцирам што се презентацијски план со утврдени активности и рокови за нивна реализација. Почитувани, во декември минатата година Обединетите нации со резолуција одлучија 7 јуни да биде Светски ден за безбедноста на храната. Агенцијата за храна и ветеринарство се вклучи во одбележувањето на овој ден, Светски, преку организирање на трибина дебата со релевантните институции, т.е. сите фактори кои што се вклучени во интегрираниот систем за безбедност на храната. Од државните институции, невладени организации, оператори со храна, па и потрошувачите. Би сакал да кажам дека конзумацијата на безбедна храна е секојдневие во животот на луѓето и е клучен фактор. Алиментарните интоксикации може да бидат негативен показател за социјал и економскиот фактор во државата. Денеска на трибината се дебатира за воспоставување на одржлив и доверлив систем на безбедност на храната, а цел на самата трибина е преку научените лекции на грешките во минатото кои што сме ги направиле, воспоставување на подобра комуникација во сите чинители во системот на безбедност на храната и како последно, воведување на нови иновативни технологии и методи за подобар систем за безбедност на храната. Би сакал за крај да ги повикам сите граѓани да не се придржат на настанот кој што го организираме пред градски трговски центар, тоа е денес во Скопје, и ќе се одржи во 12:30 и ќе трае до 14:30. Благодарам. Не се јаде безбедна храна и дали се засилени контролите во маркетите и во... Веднаш ќе ви речем дека во Македонија се јаде безбедна храна и тоа се кажува низ многу бројки. Ако во светот вкупно заболува 600 милиони луѓе се погодени со алиментарни интоксикации, тоа е негде би дошло во просек 1 на 10 луѓе заболува. А само да кажам дека во минатата година, веќе земам бројката, во Македонија се во 9 случаи кои се пријавени, меѓутоа само во 5 е потврден причинителот на за труењето со храна, а погодени се 173 луѓе во тие инциденти. Можете да пресметете вкупниот број на луѓе во Македонија, па со 173 ќе добиете кој е процентот на значи, и уште еден фактор има, што сакам упорно да го нагласам овие денови, е дека ние сме синхронизирани, т.е. хармонизирани со европското законодавство и стандардите на Европската Унија ги преминуваме и имплементираме. Тоа е показател дека, ако кажеме дека ние 88% се хармонизирани со европското законодавство, дека по највисоките стандарди, светски, работиме и по тоа испитуваме и храната во Република Македонија. Еве да новиве во Албанија има голема заплена на фалсификувана храна, па конкретно и во однос на светскиот ден на безбедност на храната, дали агенцијата за храна и ветеринарство само иницијативно некогаш постапува да ги провери производителите што произведуваат, на кој начин го произведуваат, а не само по пријава на граѓани. Значи, агенцијата изработува мониторинг програма за безбедност на храната и после има посебни програми кои ще ги изработуваат, да речем, последната програма за присуство на хемиски, биолошки и физички контаминенти. И преку други програми што ги има, е обврзана законски да врши такви контроли. Ние ги велиме официјални контроли. Значи, се взимаат мостри, покрај тоа што се гледа документацијата, се взимаат примероци и се носат на лабораториски испитувања. Фалсификуваната храна е најчесто во делот на, кога зборот фалсификуване, се употребуваат лажни етикети и се прикажува нешто друго. Ако се сеќавате, минатата година ние имавме околу измама со потрошувачите, околу меленото месо, кај што утврдивме дека има фалсификација, кај што во свинско месо или во говедско месо се става пилешко месо и не е декларирано. И таквите оператори беа казнети. Значи, пак ќе кажам, 7 оператори беа казнети за таа работа. Контролите продолжуваат и ги одржаме и динамиката. Може ли да се каже бројка за колку контроли станува збор? Во првото 5 месеци, би рекол, од оваа година, контроли се извршени околу 50.000, 49.000 нешто сега бројката е. Откриени се некои недостатоци кои операторите и во, сега ќе кажам, оно најдолго случај кога поднесуват и кривишни пријава. Ние оваа година има 2 кривишни пријави до сега поднесена против такви оператори. За што конкретно станува збор?
Па не би може се точно да ви кажем тоа како е, меѓутоа тоа е кривишната е загрозување на здравјето на луѓето со пуштање на безбедна храна во промет, во кој што во едниот случај дури имаме доказ дека има настанато штетна последица на самиот корисник. Организацијата на потрошувачите на Македонија се вклучи заедно со Агенцијата за храна на одбележување на овој настан, Светски ден за безбедна храна. Ние како организација на потрошувачи сметаме дека потрошувачите имаат право да имаат безбедни производи таму каде што ги купуваат, значи доколку се купуваат на соодветно место. Ја пратиме состојбата постојано, имаме можам да кажам, од година на година намален број на приговори на потрошувачи во делот на исхраната. Тие се однесуваат се уште на непотполна или нецелосна декларација, нечитлива декларација на производите, на производи со поминат рок се уште затекнати во продавниците и секако на неквалитетни производи, доколку самиот потрошувач тоа може да го оцени, доколку станува збор за променета боја, вкус, затекнал таков производ, значи тоа се во главном приговорите кои што стигнуваат до организацијата на потрошувачи. Се трудиме постојано да работиме заедно со Агенцијата за храна на информирање и едукација на потрошувачите во оваа сфера, тоа е и главно нашата улога. Издаваме електронски билтен, издаваме многу брошури со теми кои што ги интересираат потрошувачите на оваа тема во делот на исхраната. Истите се и на веб страната на Агенцијата за храна и на веб страната на Организацијата на потрошувачи. Која е вашата препорака, еве на пример, на што најмногу да обрнуваат внимание потрошувачите, да речеме на пример на млечни производи или на кондиторски или на месни? Па мислам дека треба, да, може би на млечни и на месни производи, затоа што тие се најлесно расипливи, може да придонесат нели за проблеми со здравјето, но секако потрошувачите постојано ги едуцираме да кога ќе влезат во било која продавница или супермаркет или месарница, секогаш гледаат нели декларации, ги читаат декларациите, доколку станува збор за производ со поминат рок, веднаш реагираат до надлежните во продавниците да тоа се отстрани. Значи, мораме да бидеме ние како потрошувачи окото кое што ќе ги информира институциите за одредени неправилности, а тие понатаму да нели да ја работат својата работа.